Е, днеска имаме много бабайка. Се вика брат и сестра. Си беа еднаш еден брат и една сестра, ко бескрено се сакаа. Тие ќе беа многу срекни, ако не беше нивната лоша макија, која беше злобна вештака. Еден ден не можејќи да го трпат лошиот однос на нивната макија, двете деца избегаа од дома и се засомнија во шумата. Кога минуваа покрај еден извор, братчето си го испружи рацете за да се напие од него, но неговата сестра ја слушна водата како клокоти. Напи се, само смеј, ама ќе се претвориш во змеј. Во истиот миг таа свика, беге подалеку братче мое. Тага силна ќе ме мори, ако од водата змеј се сториш. Си продолжија по патот и малку подалеку наидоа на еден бистар поток. Братчето клекна да се напие, но сестрата ја слушна водата како шумори. Напи се голтка само еднаш и волк ќе станеш веднаш. А повторно свика, беге подалеку, братче мое. Тага силна ќе ме мори, ако од водата волк се сториш. И така, обајцата продолжија понатаму и стигнаа до еден друг извор. Водата шепотеше, студена и свежа, бистра и чиста, зажетта со мелен. Напи се од мене и ќе се претвориш во елен. Нивната злобна макија ги беше магесала сите извори во шумата. Пред да може сестрата да го предупреди своето братче, тоа дотрча до водата, се напи неколку големи голтки и се претвори во малечок елен. За среќа, се уште можеше да зборува. Па братот и сестрата го продолжија патот, тргајќи го по местото каде што ќе живеат. По некое време наоѓа една напуштена колиба и решија да живеат во неа. Неколку години поминаа, кога едно утро еден млад крал и неговата ловечка дружина стигнаа во шумата. Кога ги слушнаа звукот на ловечките рогови и лаежот на ловечките кучиња, Еленот многу се возбуди, па ја замоли сестра си. Те молам, пушти ме надвор. Тој беше толку упорен, што на крајот таа се согласи да го пушти, велејќи му, назајди сонце, врати се дома, тропни на вратата и кажи, сестро, пушти ме внатре. На тој знак ќе ти ја отворам вратата. Така се договорија, но не забележа дека еден од лоджиите виде и слушна се, отрча да му каже на својот крал. Следниот ден, додека братот весело си подскокнуваше во шумата, забавувајќи се, дури бегаше на ловците, кралот дојде пред колибата. Кога виде дека сонцето заоѓа, затропа на вратата и рече, «Сестро, пушти ме внатре!» Таа ја отвори вратата. И какво изненадување! Наместо нејзиниот брат, пред неа стоеше млад човек со круна на главата. Колебајки се, сестра го пушти натре и му одговори на сите негови прашања. Раскажувајки ги сите неволи, низ кој поминала заедно со нејзиниот брат. Додека разговараа, меѓу нив почна да тлеат нежни чувства. Младиот крај, крал реши да ги покани братот и сестрата да живеат во неговата палата. Потоа тој ја прати војници да ја доведат злобната макија и да ја натера да ја поништи магијата. И така, малиот брат се претвори пак во лично младо момче. На крај, сестрата и младиот крал се венчаа и сите тројца заедно се живееа срекно за секогаш. Ке се видиме утре. Чао!